Под екстремно тешки зимски услови, викендов планинарскиот спортски клуб Голак Делчево ја реализираше планинарската тура за зимско искачување на врвот Руен, 2252 метри надморска височина на Осоговските планини. Со густа магла, замрзнат, длабок снег и ветер и до 100 км на час, 11 планинари од Македонија и Бугарија успешно го искачија врвот Руен. Но поради тешките услови, приморани со одлука на водачот Лјупчо Чучуковски, 11-те планинари ја промениле патеката за назад и пред стемнување се вратиле на безбедно на пониска надморска височина кај рудникот Тораница. Морам да кажам дека временските услови веќе од 1900 метри надморска височина беа многу тешки, да не речем веќе влегува и во екстремни услови, бидејќи овде не зафати доста густа магла, каде што видливоста беше до 10 метри. Тоа беше првиот проблем во овие услови, потоа имаше доста длабок снег, кој што беше замрзнан, патот беше целосно покриен, потоа ветер, кој што не фати од 70 до 100 км на час дуваше, и овде на самиот врв Руен, каде што веќе временските услови на вистина беа тешки, решивме да ја смениме патеката, за да не се враќаме назад по истата патека, бидејќи во тој случај оној замрзнат снег ќе паѓаше директно во лицата и ќе имаше значи големи проблеми со движењето, решивме да ја промениме патеката, да продолжиме преку Мал Руен, преку врв Сокол и да слеземе значи од другата страна по Тајдучка чешма, но временските услови уште толку многу се влошија кај врвот Мал Руен, така што поради безбедност, значи не сме имале некакви проблеми по опасности по живот и така натаму, меѓутоа јас решив дека заради безбедност да не дојде до некои несакани последици, а и поради тоа што времето веќе одминуваше, во таков случај, кога има вакви временски неприлики, најбитната работа е да слезеш што е можно на пониска надморска височина. Тешката зимска тура што викендов ја реализира 11-те планинари од планинарскиот спортски клуб Голак Делчево била со должина од 15 км и со почетна точка од горниот рудник Саса 1550 надморска височина.